Председател, почитуван представник, заменик министер господин Филип Николовски, почитувани пратеници. Денеска пред нас имаме завршната сметка на владата на Република Македонија за трошење на буџетот за 2020. Представници онака како што пишува Фатмир Бесими, Димитар Ковачевски, сегашен премиер, да видиме како ги потрошиле парите, што се случило со буџетските пари 2020. Стигна еден обемен материјал над 500 страни и ако го погледнете истиот и ако детално и внимателно го анализирате, ќе видите дека ние денеска како собрание не смееме и не може да ја усвоиме завршната сметка за 2020 затоа што практично ви е сгрешена. Имате грешки. Не знам дали сте го погледнале материјалот, не знам почитуван господин Филип Николовски со каква неодговорност донесувате една погрешна завршна сметка, например, само ќе ви кажам, на страна 468 во делот 3 остварување на буџетот на Република Македонија во 2020-та, кај предвидени и остварени макроекономски показатели за 2020-та, пишува дека бруто домашниот производ забележа пад од 4,5% на реална основа, што е во рамките на предвидувањата. Меѓутоа, ако ги погледнете документите, еве ви, од Државен завод за статистика има соопштение од 10.12.2021, кое што соопштение се однесува на бруто домашниот производ на Република Македонија во 2020, со кое што се врши исправка и усогласување, каде што Државниот завод, не јас, издава соодветно соопштение и кажува дека реалната стапка на раст на БДП во 2020 во однос на 2019 изнесува минус 6,1%. Сега, дали е ова статистичка грешка или уште една свесна манипулација? И сега објаснете ми како парламент ќе усвоите завршна сметка која што на страна 468 пишува дека БДП забележа пад од 4,5 на реална основа, а од Државниот завод за статистика имате прес ньюс релиз од 10.12.2021, каде што падот на БДП изнесува 6,1%, односно се врши усогласување заради погрешни пресметки. Дали исти вакви грешки во пресметката на БДП имаме кога станува збор за растот во 2021? Затоа што, почитувани граѓани, почитувани пратеници, ова се сериозни работи. Не можете така да се однесувате со буџетот и со сметките на државата. Па индексот на сиромаштија се пресметува според учеството на БДП по глава на жител. Промашените пресметки не можете во завршната сметка да пишува 4,1%, а во прес-релисот на Државен завод за статистика да имаме исправки со точни бројки, со графикони, со кои што истиот изнесува 6,1%. Овој материјал треба да биде повлечен за да бидат усогласени она што се нарекува предвидени и остварени макроекономски показатели. Затоа што не можеме ние да усвоиме макроекономски показатели кои што не се остварени. Макроекономски показатели кои што се фиктивни, кои што истите се побиени од Државниот завод за статистика. Затоа сметам дека потребно е да имате малку поодговорен однос кон собранието кога станува збор за вакви работи, малку помалку да бидете склони на манипулација со јавноста, затоа што многу подобро звучи пад од 4,1 наспроти падот од 6,1. Меѓутоа, падот од 6,1 е реален и навистина се случил и поради тоа треба за истото овде да зборуваме во собранието како со трошењето во 2020-та, кога потрошивте и направивте дефицит од околу 900 милиони евра, вие успеавте да правите и да реализирате таков пат и уште позагрижувачко. Зошто се обидувате да го скриете во завршната сметка? Затоа што денеска сме 9 март 2022 година, соопштението од Државниот завод за статистика е од 10.12, значи тоа веќе се неколку месеци, како нашата влада секогаш пропушта да реагира? Зошто нашата влада е толку инертна? Имаме редици за бензин, имаме редици за прехранбени продукти, нашата влада не ги следи однесувањето на купувачите, нашата влада не ги следи однесувањето
на потрошувачите, на купувачите, на набувачите на бензин, а во исто време гледаме дека не го цени ни собранието и секогаш сака свесно да манипулира. Ако продолжиме, имам уште неколку забележки, ако продолжиме кај предвидени и остварени макроекономски показатели за 2020-та, понатаму на страната 469, позитивните движења на пазарот на трудот продолжија во првото тромесечие на 2020-та, пошто следеше одредено влошување на состојбата и така се повикувате на анкетата за работна сила, просечниот број на вработени лица во 2020 година бележи благ пат од 0,3% во однос на 2019 година. Дали овде имаме уште една манипулација, кога потрошивме огромни буџетски пари да зборуваме за зачувување на работните места, а кога треба истите да ги изразиме во завршната сметка, ги прикажуваме само како проценти. Еве ви анкетата за работоспособно население и ги гледав бројките по квартали. Знаете што се случува? Катастрофална ситуација имате во Македонија, имате катастрофален пат на работоспособното население. Во првиот квартал вкупно работоспособно население 1.685.000, вкупно вработени 811.000. За подоцна да се случи во четвртиот квартал имате пат на вработените. А овде во извештајот зборувате за просечната месечна нето плата во 2020 согласно предвидувањата забележа силен раст од 7,8%. Зошто не ја кажете вистината дека оние кои што ја изгубија платата беа најмалку платени во трудово интензивните гранки кои што добиваа минимални плати, затоа што еве го фактот, останува дека бројот на вработени е намален. А во исто време се дрзнувате да се фалите со историски најниска стапка на невработеност. И навистина, процентуалната стапка на невработеност парадоксално паѓа со бројот на вработени. Само за пример, имате 811.000 вработени во првиот квартал 2020, за да дојдеме во последниот квартал, односно четврти квартал 2021, тоа е претходната година, имаме 795.000 вработени. Значи, се уште не сме го достигнале бројот на вработени кога започна кризата. А од друга страна, ако зборуваме за стапка на невработеност во проценти, имаме намалување на стапката на невработеност. Односно, од 16,2 на 15,2%. Зошто во извештајот, кога зборуваме за остварени макроекономски показатели, се криеме позади процентите? Зошто не и кажете реално на јавноста дека бројот на работни места е намален? А падот, процентуалниот пад на стапката на невработеност е поради падот на работоспособното население кое што или активно не бараат работа, или се иселени, или се целосно разочарани. Поради сето ова, потребно е да се земат одговорности, затоа што 2020 вие успеавте да потрошите практично еден куп пари кои што беа дадени за картички, за трансфери, за непродуктивни трошења и сето тоа беше во насока и во цел да послужат во тоа време за парламентарните избори кои што се одржаа 2020, што ова изборна година. Меѓутоа, вие сериозно го нарушивте и кредибилитетот и финансискиот потенцијал на Република Македонија за сега денеска овде да можеме да реагираме и да и помогнеме на граѓаните кога тоа е најмногу потребно. Тоа што се однесувавте недомаќински една цела година и трошевте огромни пари кои што беа позајмени на слободниот пазар преку евроврзници и ги трошевте по ваша волја, не ги трошевте во онака како што треба во капитални расходи и се троше и се буквално се делеа. Сега сето тоа, каматата за целото тоа однесување ќе ни стигне денеска, кога ние наместо да разговараме за итно прифаќање на она што го понуди опозицијата, владата глуми театар дека прави анализа на економските мерки, па ќе чекаме. Па ние тоа го предложивме пред 10 дена. Меѓутоа, знам дека сте пресметале дека ако тоа беше усвоено пред 10 дена, вие ќе имавте помалку некаде од 3 до 4 милиони евра во државната каса, затоа што на крајот се сведува